Владимир Михајловски, носител на листата на кандидати за советници од коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ, денеска на пресконференција најави фер, достоинствена и коректна кампања по однос на сите. Од денеска ВМРО-ДПМНЕ започнува со акцијата од врата до врата, до секој дом, истакна Михајловски, потенцирајќи дека предизборната кампања ја започнуваат со благослов од владиката господин Григориј. Побаравме и добивме благослов од своите семејства првенствено. Потоа имавме привилегија и чест да бидеме примени од неговото високопревосвештенство, владиката Кумановско-Острогорски господин Григориј, да не прими, да ни даде благослов, на кој нешто сум неизмерно и исклучително благодарен во име на сите членови на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, предложени за општина Куманово. Сакам да најавам дека започнуваме со кампањата, кампања која ќе биде пред се фер, достоинствена и коректна по однос на сите. Од денеска започнуваат дејствијата по однос на кампањата. Започнуваме акција од врата до врата и ќе одиме до секој дом. Без оглед дали е блиску, дали е далеку, дали има или нема асфалтен пат, дали познаваме или не познаваме некого таму. Нашата намера е искрена и чиста, сакаме да ги посетиме сите. Сакаме да ги сослушаме нивните проблеми, сакаме да се запознаеме со ситуацијата, сакаме да запишаме, да видиме што можеме да помогнеме и да ветиме што може да се помогне. Но, да запомниме и да запишеме се што ќе се случува. Оно што исто така го сакаме, е тоа да ја стиснеме секоја рака и да го здогледаме секој поглед. Тоа е затоа што имаме што да кажеме, но имаме и што да слушнеме. И сме привилегирани да сме претставници на политичка партија која се фали, покажува со резултати. Нашите претставници се исклучително успешни политичари кои Македонија ја водат во исправен правец. Претседателот на Општинскиот комитет Куманово, Бобан Николовски, како директор на Царината, ја држи македонската економија на високо ниво. Со неговото ангажирање и посветеност допринесе со 110 милиони евра поголем внес на наплата на царински давачки. Овој износ ќе биде искористен за подобрување на сите општини, вклучително и Кумановската. Сите овие средства, со заложбите и коректноста на сите кои се претставници на оваа советничка група, ќе допринесат да имаме успех во престојниот изборен процес. Едно сакам да кажам, имаме верба, имаме надеж, а имаме и љубов кон нашиот град и љубов кон татковината. Бараме од Господ да ни даде и мудрост, па во склад на денешниот празник, светите великомаченици Вера, Надеж и Љубов и нивната мајка Софија, прогласувам дека ја завршуваме и ја отвараме кампањата за престојните локални избори. Ги повикувам сите наши граѓани масовно да излезат и да партиципираат во гласањето, а сигурен сум дека ќе го направат вистинскиот избор. Воедно сакам да ги поканам сите наши сограѓани на големиот сенароден митинг на кој ќе се претставуваат кандидатите за носители на советнички места од ВМРО-ДПМНЕ за општина Куманово, кој ќе се одржи на плоштадот во Куманово со почеток од 20:30 часот во сабота, 4 октомври. Ве молам сите да дојдете, да слушнете и да видите што оваа опција има да понуди.